Крводарителна акција се одвиваше денеска во просториите на Музичкото училиште „Тодор Скаловски Тетоец“. Акцијата траеше од 10 до 12 часот. Крводарителската акција, значи, во ова училиште, музичкото, оди во еден добар тек. Значи, за да успее една крводарителска акција, треба една поширока агитација, односно промоција. Значи, вчера имавме агитација, колегата дојде, ги промовира, ги даваше инструкции околу крводарувањето, значи, со овие ученици, така денеска со оваа добра мотивација и очекуваме и првите дарители. Значи, до сега имамо тројца дарители, а очекуваме најмалку уште седморица. Во Музичкото училиште вакви крводарителски акции се одвиваат два пати годишно. Државното музичко училиште „Тодор Скаловски Тетоец“ обично два пати во годината, во соработка со Црвениот крст на град Тетово и трансфузиологија, медицинскиот центар, организира крводарителска акција. Учество земаат обично матурантите, значи учениците што се над 18 годишна возраст и дел од колективот. Сакаме да се подигне свеста кај младите дека секоја капка крв може да дарува некому живот и во тој дух секогаш учествуваме и сме на располагање како училиште, излегуваме во пресвет и се вклучуваме во акцијата. Еднаш на пролет, обично еднаш на есен, има крводарителска акција и ние во училиштето земаме учество колку што сме во наша можност. Матурантите од Музичкото училиште се приклучија на оваа хумана акција и првпат даруваат крв. Јас како ученик од Музичкото училиште „Тодор Скаловски Тетоец“ од Тетово, денес по првпат дарувам крв, со иницијатива тука собрани во нашето училиште од Црвен крст. Првпат сум дарител на крв и сакам со мојата крв да помогнам на некој. Ваквите крводарителни акции се дел од активностите на Општинската организација на Црвениот крст Тетово и Службата за трансфузиологија при Клиничката болница. Истите се одвиваат повеќе пати годишно во различни институции и приватни фирми во регионот.